сум Наци Сапунџиев, експерт Java девелопер во SAP Labs Бугарија. За мене е огромна чест да бидам овде во Македонија. Ова за мене е првиот SAP настан овде во Македонија, а и од SAP девелопен гледна страна, ова е првиот настан воден на македонски јазик. Така да многу ви благодарам на сите што дојдовте. Добре дојдовте уште еднаш. Се надевам овие наредниве неколку часа да ги поминеме во забава за сите и секој да си, кога си оди одовте, да е со чувството дека научил нешто или дека овие неколку часа вределе да бидат потрошени по ваков начин. Најнапред да ви представам моите колеги. Бистра Јакимова, технички консултант во Value Prototyping организацијата на SAP. Владимир Павлов, софтверен архитект во SAP NetWeaver Cloud. И Стојан Велев, менеджер во SAP NetWeaver Cloud. Сите ние ќе сме овде на ваше расположение по секое време, со секакви прашања, може да не бомбардирате, што знаеме ќе одговориме, што не, ќе најдеме начин да добиете информација. Целта на оваа презентација е многу накратко да ве запознаам со платформата SAP NetWeaver Cloud и сето останато време потоа да биде потрошено на добивање на практички, како да каже, практичко искуство со платформата. Да кажам за себе си дека од повеќе од 8 години не живеам во Македонија и сите овие технички поими и технички продукти сум ги видел и научил надвор од државава. Затоа ако направам некоја грешка со македонскиот, се надевам да не ми се лутите, а да ме поправите, така да биде интерактивно и јас да научам нешто ново за мене. Така, предлагам да започнеме. Што е тоа платформ as a service или платформа како сервис? Ако погледнеме во cloud computing како категорија, платформа како сервис е тоа што се наоѓа во средината, помеѓу хардверот или инфраструктура како сервис и најодгоре може да го поставиме софтверот или апликациите кои се предлагаат на крајните корисници, кои решаваат проблеми на крајните корисници. Значи, платформа како сервис е нешто кое што помага на девелоперите да разработат, да тестираат, да прават деплојмент на веб апликации и сервиси достапни во интернет и исто така да ги продаваат истите до нивните крајни корисници без воопшто да мислат за тоа како се хостираат, каков ќе биде начинот на плаќање за нивната услуга и така натаму. Тоест, тоа е едно олеснување од гледна точка на хардвер и софтвер за управување и хостирање на интернет сервиси и апликации. Има ли некој овде што чул воопшто нешто за SAP NetWeaver? Ти си се брзо. Вака, значи SAP NetWeaver е еден доста голем продукт за SAP како компанија, кој во основа представува веб апликацијски сервер и платформа за разработување на веб апликации и сервиси од една страна и од друга страна има и, како ние му викаме, и ABAP Stack, кој е специфичен јазик и платформа за SAP. Затоа го прашувам и го објаснувам ова, бидејќи сакам да ви покажам дека SAP NetWeaver Cloud не е нешто кое што SAP го знае како свој продукт кој е позициониран на пазарот и истиот продукт го става во една клауд средина. SAP NetWeaver Cloud на практика е нова платформа, наредната генерација на девелопен платформи на SAP и SAP NetWeaver Cloud е модерна. Зошто? Затоа што се базира на отворени стандарди, се базира на интеграција на продукти со отворен код. Така малку со графика да видиме кој се наоѓа. Значи, како што веќе споменав, најдолу имаме инфраструктура како
сервис. Во случајов тоа за SAP Netweaver Cloud инфраструктурата како сервис е пак наша, значи SAP предлага и своја инфраструктура како сервис. Најгоре е софтвер како сервис, тоа е делот кај што очекуваме вие да се вклучите, повелете. И во средината се наоѓа SAP Netweaver Cloud, платформата за која денес многу малку ќе збориме, а се надевам многу повеќе ќе работиме на неја. Најдолу сакаме да ви представиме и делот наречен SAP HANA. Некој случајно да слушнал за тоа? Да, значи ова е најновата in-memory база на податоци на SAP, која е позната по својата брзина на правење на query, join, select и така натаму, и затоа користејќи SAP Netweaver Cloud, производителите на софтвер можат да искористат таа моќ на SAP HANA. SAP Netweaver Cloud како продукт се состои од основни сервиси на платформата кои се користат од самата платформа, сервиси на платформата кои се предлагаат на апликациите, т.е. секоја апликација може да ги користи, се разбира модели на програмирање со цел полеснување на животот на програмерите и покривање на доста стандарди. Да видиме малку повеќе детали за овие блокови. Значи, сервисите кои се предлагаат се многу на број. Овде ќе збориме или ќе ви покажам само најважните или најкористените програмерите. Persistence сервисот, сите знаете, станува збор за интеграција со база на податоци. Основно предлагаме интеграција со MaxDB, која е пак SAP имплементација на база податоци. Имаме Identity Management, која е интеграција од security гледна точка. Connectivity сервисот во случајов се користи за поврзување на апликациите со интернет од една страна, што не е ништо поразлично од другите производители на ваков тип платформи, но на нешто кое го има само на оваа платформа е врска на апликациите директно со SAP инсталациите кај голем број клиенти кои SAP има. Исто така имаме Document Store сервис, дополнително можем да споменам дека имаме и нормално mail сервис за испраќање на имејли од платформата. Од гледна точка на модели за програмирање, платформата покрива стандардно Java Enterprise, Java Enterprise како моделот. И исто така, доколку сте приврзаници на нешто поразлично, како пример Spring, тоа не пречи да го користите, бидејќи, како што знаете, тоа може да биде дел од вашата апликација и сите тие библиотеки заедно ќе бидат деплојнати на серверот и ќе би требало да сработат заедно. Така. Ова е дел од продуктите со отворен код, кои се дел од платформата и голем дел од тях може да бидат користени од корисниците на платформата, како што може да забележите, најголемо присуство овде има Eclipse и Apache како open source communities кои може да најдеме. Како примери за Eclipse, ви е јасно дека најмалку алатките кои користиме Eclipse Development Environment и многу други Eclipse проекти од гледна точка на сервери имаме веќе и бета верзија на Java Enterprise Web профилот кој се користи со Eclipse Virgo имплементација. Од Apache исто така може да се користи Apache Tomcat како дел од платформата и например може да се користи Apache HTTP клиент за врска со интернет. Ова се, како што кажа, дел од продуктите кои имаме и се надеваме во многу скоро време нивниот број да се згори. Зошто SAP како фирма се фокусира врз
точно овој сегмент од пазарот на клауд апликации и сервиси, затоа што прогнозите за војнина зборуваат дека овој пазар многу брзо расте, дури 4 пати повеќе од нормалните on-premise инсталации на софтвер. И според прогнозите, очекуваниот растеж бруто до 2016 година би требало да изнесува повеќе од 25 милиарди американски долари. И како SAP има стратегија сето ова да го искористи, да влезе на овој пазар, а од друга страна да помогне на производителите на софтвер исто така да го искористат ова како можност. SAP го прави тоа со својата долгогодишна посветеност на екосистемот, на партнерите кои произведуваат софтвер и на независните производители на софтвер од друга страна. Како го прави тоа? Предлагајќи клауд платформа, предлагајќи интеграција со SAP Store, кој што ви дава можност, освен да си разработите апликација и сервис, да може истите да бидат тестирани, да бидат хостирани, да има маркетинг за тие сервиси, користејќи SAP Store, и исто така да бидат продавани преку SAP Store, имајќи директна врска со огромна база на SAP инсталации, кои се инсталирани кај повеќе од 195.000 SAP клиенти, кој од една гледна точка дава доста голем потенцијал за пазар на софтверот кој се произведува. Така, што според мене најважно да научиме од досега кажаного, нашата идеја, работејќи во SAP NetWeaver Cloud и градејќи оваа платформа е дека вие како програмери, како девелопери, имате една единствена грижа да се грижите за вашата апликација, за вашиот сервис, сето друго останува на нас. Предлагаме исто така, како што веќе споменав, интеграција со сите SAP системи кои се наоѓаат на on-premise инсталирани кај клиентите. Предлагаме големите можности на новиот продукт SAP HANA за брзи сметки и брзи транзакции во базите на податоци. И имајќи ги сите тие можности, може слободно да кажеме дека SAP упорно работи за да помогне на производителите на софтвер да растат и да продаваат повеќе облачни апликации, како што во Бугарија викаат облачни технологии, cloud technologies. Што останува следно? Да го пробаме. Идејата е многу помалку да збориме, повеќе да работиме со SAP. Ви благодариме уште еднаш за вниманието, за интересот кој го покажавте и со тоа што дојдовте во